Добро утро, почитувани слушатели на Радио Лидер. Подвадена мое отсутство от лични семейни причини, се враќам назад во најновото издание на Еспресо со Златев и Гоцев... и Гоцевски. Два дена и ти го забори в презимето. Два дена и ти го забори в презимето. Наш гост и ново утро е Самуил Малчевски, университетски професор, политички аналитичар и мојот омилен термин од комунизмот – обштественик. Одличен термин е тоа. Да. Обштественик. Само вчера македонската јавност не беше потресена за тоа, што на никој не име битно, но нас ни створи една така својовидна и политички незажешти, затоа што се обидуваме да ги анализираме нијансите на нијансите, тоа ни е или работа. Вчера се случи раскол во Левица. Дарко Масларковски од Пука Козметика, познатиот рапер, еден од близнаците, брат му ни беше пред скоро време тука, гостин, ја напушти партијата и му порача на Апасиев дека ги предал, откако денови во јавноста стана очигледно дека сада само и помага на Левица да собере подписи за нивната кандидатка Билјана Ванковска, со цел нели да создаде поделба во опозицијата, членови на партијата се кренаа против партиското раководство, како што дознаваме. Кој е вториот? Е Масларковски. Во текот на денешниот ден се очекува да излезе и председателката на Левица во диаспората, која, знаете, ако се сеќавате, ние двајцата странците кои беа, што дојде овде, таа ги има донесено. Вчера разговарала со Повекемина и се очекува и таа да излезе и да ги објави методите на Апасиев, видниот функционер на Левица во Аеродром, каде што тоа е бастионот на оваа партија, и советник во Обштината, Дарко Масларковски, кој е еден од близнаците, нели, како што кажав, на Фейсбук напиша: почитувани другари, пријатели, роднини, како и цела македонска јавност, сакам да ви информирам дека од денес јас не сум повеќе член на политичката партија Левица. Одлуката ја носам со чиста совест и разум, базирана на повеќе причини и дејства на кои не можам да останам рамнодушен. Разочаран сум бидејќи работите во партијата не се на она другарско и чисто идеолошко делување како на почетокот. Тоест, полно е со византиски игри, намерно уништување, игнорирање и оддалечување од чесни, вредни, борбени, бесстрашни, бескомпромисни и чисти кадри. Се случува обкружување со полтрони, интересџии и бескичменјаци кои безпоговорно следат луди директиви, како таа за отстранување на македонското знаме од Кутлеш, како и екипирање на раководни кадри кои се премногу сомнителни, увезени токму од политичките елити против кои се бориме. Наводно се бори и Левица. Разочарани од сите оние кои на почетокот со сета своја способност, труд, напор, разочарани сме сите оние кои на почетокот со сета своја способност, труд, напор и знаење дадоа огромен придонес во развојот на делото и партијата, а доведени се разно разни мешетари и луѓе со сомнително минато и потекло. Растурени се најсилните ограноци со инфилтрации на горе посочените и во јавноста само привидно се прави чувство дека расте партијата. Нема месен огранок во ново Лисиче, каде имаме најсилна подршка на изборите, има нов огранок во некое село со 500 жители и 3 члена. Најверојатно, раководството ни својата длабоко затворена призма на делување и секташење, овој термин ја го имам патентирано, не дава простор за вистинско растење на партијата. Вистинската борба, која многупати била задушувана од самото раководство, па најверојатно исплашени од расколите од минатото кои ги следат како црна сенка, не дозволува никој да пристапи. Дава различни идеи и делува. Не се посветува и одвојува ни тронка време за да се согледа и реши внатре пратишкиот проблем со другарски муабет. Не сум и единствен кој вака во чувствува, не сум ни прв кој гласно кажува дека нешто смрди и корне. Дали последната надеж
за конечно добра партија на народот е контролирана и усмерувана од некои повисоки сили и центри на ноки, прашува Масларковски. Времето може би не е најадекватно и баш пред избори, но јас не можам повеќе да бидам дел од нешто што го уништува духот на македонците, одземајки му ја можноста за вистинска политика и партија која вистински се бори за Македонија. Предадени сме. Се вклучивме во политиката, прв пат се обоивме и спрљавме политички, со сето срце и душа и човечки капацитет, вклучувајќи се на идејата и каузата во борба за Македонија и подобра иднина за сите луѓе. Тие велат, борбата почнува сега. Ние се бориме долги години. Борбата за Македонија ја продолжувам секако, но го фрлам оружјето левица, кое е отстапено, кое е оттапено до толку што не може ниту хартија да пресече. А камоли да нанесе сериозен удар на неправдата која ја трпиме 30 години. PS, во Советот на Обштина Аеродром ќе продолжам да делувам како независен советник. Камел? Види, ова е кулминација на она фолирантска политика која што левица ја тера од сам почеток. Ја многу пати до сега сум кажал и понатаму ќе повторам. Едно е вие да водите партија на социјални медиуми, правите некои маички, да правите циркус од политиката, а друго е вие да водите реална политика. Каде левица не води реална политика? Ние, еве во неколку четврта година се во парламентот, не слушнавме која е нивната стратегија за образование, не слушнавме која е стратегијата за здравство, не слушнавме која е стратегијата за протисоцијала, за безбедност, за оние сегменти од обштеството и кои што ги тиштат граѓаните, сите ние сме засегнати во таа приказна. Што видовме? Видовме вулгарен речник, пцујање од човек кој што, пазете, знаете вие што значи да во една држава да се каже дека сте универзитетски професор? Ни однесување, ни оддалеко не личи на сето тоа. Вториот момент кој што исто така битен дека она што го зборува де факто и де јуре е така. Значи левица се покажа дека е политичка партија која што нема сериозна структура на терен. 6-7 ден, кој ден собираат подписи, не може да собират подписи. Партија која што во старт кажува дека сака да освои 10 до 12 претеника или тоа во превод вие помеѓу 90 и 110 илјади гласа, они таргетираат да освојат на изборите. А тука е веќе јасно дека она што го прави левица, го прави не за да направи нешто добро на Македонија. Тие го прават за да може да дојдат во позиција да оценуваат. Кој што гледаме дека оценуваат во дел од обштините, тоа не важи за обштина. Тоа Аеродром, но во дел од обштините, каде што левица е клучна за мнозинство во советите, гледаме дека они сурово оценуваат. Видете, левица е дел од власта и е во коалиција за Даниел Арсо. Даниел Арсовска, тоа е факт. Ма не, они се негде со СДСМ, негде се со Гром. Да, негде но се со она што со е важно е дека непосредно пред изборите, значи, лани, од сметката на КИЦ, кој е воден од партија на левица, од тијата левица, од кадар на левица, се одлјани огромна сума на пари кон Арберија Дизайн. Тоа е она позната фирма на Дуи, која што работи се од учебници, па значи, до... И има една плеада на сомнителни трансакции кои доаѓаат од државни институции кои се водени од левица кон Арберија Дизайн. И сега видете, очигледно е таа колаборација со власта дека сега знаеш што се случува. Пази, партијата која се жали дека нема дека медиумите ја бойкотираат, има кандидатка која се појави буквално на сите национални телевизии во изминатиот период. Освен на Алфа се нема појавен. На сите други. Понатаму се има појавено во сите портали под контрола на СДСМ и нивната, нели, групација. Одиме еден чекор подалеку. Очигледно е дека левица овие денови на собирање на подписи, квантумот кој го имаат собрано до денес, шести ден, очигледно е дека тие без помош од ДУИ не или од СДСМ не може да го направат тоа. Од друга страна, гледаме дека Максим Димитриевски не може да кажеме дека човекот не ги собрал во експресно време. И тука се гледа дека и народот, и граѓаните препознаваат автентична опозиција. Иако тој доаѓа од СДСМ, условно кажа. Ако ја правиме таа паралела, една работа не смееш да заборавиш. Кон кого е цело време таргетиран нападот
на левица. Дали нападот на левица е таргетиран кон лошите политики на власта и сите оние предавства кои што ни се случија изминатите години, или они упорно го нападјаат ВМРО да помане. А од друга страна, па тоа во право си не можеме да го кажеме за знам како политичко движење. Да. И не можеме, они точно знаат кој е фокусот, кого нападјат, и не може во една држава опозицијата вас да ви е крива за се. Опозицијата има 30 ВМРО, да па мане 30. Вчера не ли извадија дека овие бракева, дека некогаш во минатото биле донатори на ВМРО ДПМН, па ти излегла кажа дека затоа што пријател нивни со блокирана сметка не можел да донира, ги замолил во негово име. Ама, чекай, забавам, сега много интересен коментар има од Методија, вели, прво се фалиш дека му земаш членови на ВМРО ДПМН и дека преогаат во левица. Како ја напуштаат левица, потоа ги плюкаш како ВМРОвци. Ама не само тоа. Димитър Апасиев заборава каде прво се гребеше за политичка функција. Заборава. Во ВМРО ДПМН прво се гребеше за политичка функција. Откако не успеа да се изгреби во умеса на ВМРО ДПМН за политичка функција, после реши да прави своја политичка партија. И тоа, ако појдете во Велес и ако прашате во Велес, има еден куп мој со партијци другари кои што ќе ви кажат и биле сведоци на сите тие настани. И знаеш што е Лјупче еден момент. А оно што они вчера пробаја да го направат со тие некои листи Вадење Кивидов и јас, па нив подишто не ги прави тоа различно од СДСМ, па тоа е пиерот на СДСМ и начинот на кој што СДСМ делува сите изминати години и само потврдуваат дека се продолжи на рака на СДСМ. Димитар Апасиев уште нема даден одговор на обвинување на Заев дека го финансирал и го помагал, витекнува, кој ги избег од собрание пред неколку години. Ивица? Да. Што мислиш за оваа ситуација? Ти следал во минатото и внатре расколи во партиите, во ВМРО имало, во СДСМ имало, во ЛДП? Па добро, да има раскол, ке видиме приказни кои што ке следат во наредните неколку денови. Тоа е тоа. Јас сега не гледам раскол. Исто така партијата ќе собере 10.000 подписи. Мислам дека се автентична позиција, автентично ќе ги соберат без ничија помош. Но тоа е мојот став. Добро, вашиот став е различен, да. Имаш право на свој став нормално. Да. Еве, еден став околу една друга работа ме интересира. За тебе, што е работничка борба? Што е левичарска партија? Кој е во фокусот на левичарската партија? Во 21-виот век работите малку се изменети. Значи не е само прашањето е сега што е работничка класа во 21-виот век. Тоа е. Па оние кои работат во фабриките се веројатно. Па добро се. Работничка класа. Што правиме со услужниот сектор? Услужи се на граница. Е како на граница? Ја мислам уште дека полоши. Значи ако гледаме сега на пример далеку, ако гледаме во просек, значи постојат услужни дејности кои што се навистина на работ на сиромаштијата. Индустријските работи се зависи и тука можеме да направиме. Еве на пример производство на чевли во кожарска индустрија. Тоа е тие што работат таму се работници. Да. Е. Сега ќе ви кажам одличен еден пример, да видите како левица се грижи за работничката класа. Имено сопругата на Димитар Апасиев, Тамара Јованов, до 2015 година е газдарица, собственик во Централен регистар. Поседуваме за тоа документи, ке ги објавиме. На Marvel МК, тоа е некаква фабрика од кожарска индустрија која произведува чевли, претежно женски нели чевли. Та е таму собственик во 2015, до 2015 година. Значи, супругата на Апасиев е фабрикан. Има фабрика. Одиме чекор понатаму. Платите во оваа компанија тогаш биле помеѓу 6, внимавајте, 6 и 12.000 денари. Сега, како тоа ќе доаѓа сега овде и ќе ни збори Тамара Јованов за некаква, како се вика тоа, за борба за работничките права, кога таа самата на работниците им давала 6.000 денари плата. Одиме чекор понатаму. Хакта на Реджеп Исмаил, мој познаник со години, е на менеджерска позиција во приватната болница Систина, а јавно
пишува против приватното здравство. Може да видите още една хипокризия на цялата тая работа. Това е това фолиранство, което ние го гледаме от ниф целове период. Дали ли, еде, они се декларират како работничка партия. Може да се сетиш на еден закон. Еден. Што го предложили во корист на работниците. Нема нито еден. Еден. Нема. Ти ако се буриш и ако си работничка партия, значи ти барем... Ти поддржаво на дуи политики, кога го бойкотира пописот, па овозможи да има помалце македонци. Тоа е сосема друга приказна, ама да, де факто, тоа пак беше таа нивна поделеност, ај да не кажам некој потежок збор. От една страна, они се борат за македонски национални интереси, а од друга страна бойкотираат подпис, попис, па сега имаме ова што ни се случува и како ни се случува или му дадоја ветер во грб на нивните на квази националистичките политики на ДУИ. Ја сверувам да пазите, пак се навраќаме назад, моето мислење за пописот е дека истиот треба да се поништи, е незаконски. Апостол Симевски излезе надвор од своите законски надлежности кога го реализираше пописот како директор на Државен завод за статистика. Но некој му даде ветер во грб да го прави тоа. Замислете да не беа тие сите глупави позиви за бойкот. Македонскиот народ и нашата дијаспора масовно да се попишеше на тој попис. Бројките сега сосема поинакви ќе беа. Одговорно ви тврдам дека бројките сосема поинакви ќе беа и сериозно ќе се скратеше просторот за манипулација со пописот кој што ни го направи ДУИ СДСМ преку Апостол Симевски како нивен експонат во тоа. Еве ми кажуваат дека и Мира Милошевич била во неколку бизнеси активна на Слободан Милошевич сопругат. Ај таа исто беше политички активист. Тоа е некаква мантра која се тера. Ние се бориме за правата, но на работниците на кои тие со кои си легнуваме на вечер им даваат 6000 денари плата. Значи, нивната фолиранска политика до прва ќе излегува и луѓето ќе препознаат дека таму нема ништо друго освен желба да се освои глас плюс, да се освои пратеник плюс, за да може после да се оценува. Тоа го гледаме ние што прават во советите нам каде што се клучни да имаат мнозинство. Што не е нивно ново политичко дело. 3 години така делуваат во советите по општините. Одиме со кратка пауза за реклами, пред која да му порачаме на господинот Тапасиев да биде храбар и да дојде во нашето студио, затоа што има да одговара многу прашања тука. Ој, како се вика, само пред рекламите, ја пратиме Ванковска, каква е, да, она е сериозен интелектуалец, тоа никој не го негира, но има во неа една и слободарска нишка која јас ја гледам оддалеку. Значи, жената е независна и цел живот така го поминала, затоа е близка со Силјановска. До кога мислиш дека ќе се скараат со Пасиев, кој има така тоталитарни склоности и веројатно ќе сака како кукла да ја третира? Ако соберат подписи, рачено на момент кога ќе почне кампања, кога ја верувам дека они ја излажале на изе со бројки, со рейтинзи, со гласови, мислам дека веќе таму насетувам дека има... Мислам дека ќе ја спукаат јако, и тогаш ќе биде уште поинтересно. Ја мислам, мене ми е тоа, пошто види со кој влегало, пасив на крај се скара. Со сите. Ја живее судбината на Данела Арсовска, затоа и толку добри води генерално. Го чекаме моментот кога ќе се скараат со Ванковска. А на Ванковска и пред тој, пред да се скари потоа, ово место тука е слободно да дојде овде, затоа што ние нема да ја тинтраме како што ја тинтраат по оние провладини медиуми по кои воли да гостува. Се враќаме назад во студиото на Радио Лидер. Имаше нови анкети, замолувам да ги прокоментирате. Имаше во февруари нови анкети кои се движат по трендовите на старите, но приметливо е за процент 2, иако тоа е во статистичка грешка, зголемување на рейтинзите на Левица, на Максим Димитриевски, исто на 2-3% по некои изборни единици и повеќе на ВМРО-ДПМН. Тоа значи дека опозицијата, она автентичната и она неавтентичната, расте. Значи, во сите анкети кои што досега сме ги виделе, два клучни моменти можеме да заклучиме дека се. Прво, точно е, има тренд на раст на поддршката на опозиционите партии. И вториот тренд е дека оној кампус на гласови, оној гласачи кои што предходно викале не знам, не сакам, нема да гласам, полека-полека се
се намалува и од некои 56%, веќе 44% од луѓето викаат дека нема да гласат. Но тие анкети се уште предвесник на вистинските анкети. Зошто? Зошто се правени на политички партии, не се правени на коалиции. Пример, во тој момент Алијанса на Таравари не беше во опозицијскиот албански блок. Сега веќе е. Тор момент кој што исто така битен е дека освен во првата изборна единица, каде што јасно и кои ќе бидат носители на листите, ке власти, ке опозицијата, во другите изборни единици се уште нема мимиња. Тоа е втор момент кој што може да влие позитивно на или негативно на изборните резултати. Така да, јас би ги коментирал тие анкети, онај момент кога веќе имаме појасна, покристално јасна политичка ситуација или кој ќе знаеме кои се носители на листите и кои се официалните коалиции кои што ќе настапат на следните избори. Оно што е интересно е да се коментира е последната анкета околу Пендаровски, професорката Селјановска, кој што ја објавија за првата изборна единица, оние 20-10% разлика. Зошто е тоа интересно да се коментира? А колку има другите кандидати? Ги имаш? 2-3, тука негде се движат, 4%. Интересно е да се коментира и тоа што се навратиме на 2016 година, тогашните парламентарни избори, Стево Пендаровски, како носител во првата изборна единица, успеа да издвојува победа кога СДСМ изгуби во сите останати изборни единици. И тоа не е мала разлика. СДСМ со носител Стево Пендаровски тогаш освоили околу 92.200 гласови, сега освоили околу 72, ВМР имала 72.800. Значи, на база на тоа Стево Пендаровски 3 години после тоа, во 2019 година, со тој ветер во грб стана председател на државата. Сега во првата изборна единица, она која што беше база на победата на Стево... Стево Пендаровски има, сега видете, он е подценет. Затоа што, сега видете што ќе се случи. Во вториот круг на изборите, реално, Гордана Селјановска-Давкова може да очекува на гласовите единствено, нели од кандидатите во првиот круг, единствено може би, и тоа не е потврдено, но може би, единствено на гласовите на Максим Димитриевски. И на Ванковска. Ванковска самата кажа дека таа нема да повика да се гласа за Селјановска во вториот круг. Со паметна политика, значи, опозицијските гласови ќе се слејат на контот. Тоа значи дека веројатно ќе повикаат од левица да се гласа за Пендаровска. Значи, ја тие проценти не го ги броја. Абе, ајде. Вака, да бидам вака Ако во првата изборна единица во овој момент шкасторката Селјановска има баса... Ја цитирам Ванковска, она рече би... Може ли сериозна емисија да тераме? Ајде, сериозно. Ванковска рече ли така? Ајде, сериозно. Па шо е по-сериозно од изјава на Ванков? Ова е несериозно. Ванковска не рече така. А не ги реш дека Ванковска рече, извини, дека не ги даја на... На Пендаровски не рече дека ќе ги даја. Епа на кого ќе ги даја? Рече дека нема да ги даја на Селјановска. Па останува тоа дека ќе ги даја, она го рече. Ма што рече Максим Димитриевски во втор круг против кој ќе се бори? Ќе влезе во втор круг, ќе се бори против Селјановска, тоа го рече? Да. Кој будал да рече после прв круг дека нема да влезе во втор круг, кажи ми? Добро, па дај малку му се. Ајде тереме се сериозно, добро. Ајде да тереме. Ако не е така, сериозно ја ти кажам. Ти се не ја сваќаш сериозно Ванковска, тоа што го зборува. Добро. Ја сваќам сериозно, викам нема да ги даеш за Селјановска, веројатно за Пендаровска. Ајде да се навратиме на назад. Во пред 5 години во прв круг Пендаровски има 322.581 глас, професорката има 318.341. Во втор круг Пендаровски има 435.656 гласа, а професорката има 377.446 гласа. Ако во овој момент во изборна единица 1, вака ни се бројките, ако професорката го води 2:1, 20%, од вкупниот избирачки, пазите, они се прават на вкупен избирачки список се прави. Тоа, значи, дека професорката во овој момент, ако во изборна единица 1, вакви се резултатите, треба да ги видиме во двојка, во тројка, во четворка, во петка какви се. Многу е известно дека професорката ќе оди на 400.000 гласа. Ако во првиот круг. Во првиот круг прави мојат. 20% ме рейтинг од 1.800.000 избирачи, че она е многу близко до некоја бројка. А ако излеза 900.000? Колко што ќе излеза? Па, видите, поентата е што Стево Пендаровски... Традиционално излагуваат по моса бирачи на... 900 до 1.000.000. Колко е прилика? 340-350. Али ќе го води 2:1? Значи, во 2019 околу 42% излегле во прв круг, 47% во втор круг.
втора група излиза, така да тук е негде бройката, што, добре, што я зборуваш, што я зборуваш ти. Но, трендот на линеарен раст на поддршката на опозицијата го гледаме во сите изминати анкети. Така да, со добра паметна кампања, со мудро настапување цел овој период, јас не би се изненадил ако се постигне таа бројка. Зашто мислам дека онај корпус на гласови кој што ги имаше Стево Пендаровски и СДСМ, научна фантастика е да го постигнат нови избори. 370 000... Но велиш 10%, не мислиш дека се подценети? Не, јас мислам дека тоа е одговор на лошата политика која што Пендаровски 5 години ја води. Добре, согласен со тоа, меѓутоа прашањето е дали мислиш дека се подценети? И СДСМ и Пендаровски? Па мислам дека е реална приказната. Добро. Јас уште имам дилеми, не сум убеден. Не можам со 100% да го тврдам. Тоа сепак ова има статистички грешки, mm-hmm, кои што треба да до избори да се види како би се движеле, во кој интервал би се движеле тие статистички грешки. Но јас мислам дека она што СДСМ го направи, она аура која што самата околу себе си ја направи и ја пренесе после това на Стево Пендаровски, сериозно ќе ги коштови избори. Сериозно. И тоа што гледаме дека они почна една акција со некакви трибини, па ја откажа зашо немаат присутност на трибините. Почнуваат друга акција, ја нема. Гледаме посетеността по штабовите леки. Нема морал, нема енергија таму. Да, ако Трамп, low energy. Така да мислам од друга страна, па тоа што го кажа Преска, точно е за Максим Димитриевски, таму гледаме еден сериозен. И меѓутоа, знаеш што, зборуваме, еве, тука често знаеме со Љупчо се расправаме, колку клиентелизмот игра улога во македонската политика. Игра, како не игра. Еве, значи во право си дека игра, само нели се разликуваме пропорцијата. Ја не мислам дека игра толку многу, меѓутоа... Сега, например, ја сега ќе кажам зашто игра. Абе, чакай да се докажам, се резата да се докажам, може. Ајде. Значи, ако една партија која што клиентелизам воделе како единствена партија од 44-та до 90-та, па потоа во демократијата повторно, значи не може се подцени. Тоа го кажам само, знаеш. Значи, не само тоа, имаш генерации кои што шедували и така. Така, тоа е во право си. Токму затоа ги боли многу Максим Димитриевски. Но во СДСМ, ти немаш извор на социјал-демократија. Токму затоа ги боли... Не го спорам тоа. Затоа пак... луѓето не ја препознаваат нивната приказна. Токму затоа, чакай ви кажам, една тактика и последен пат ќе ги спомнам, дечки, више не ги спомнувам. Токму затоа гледаме перманентна кампања на Загарот на СДСМ Апасиев против Максим Димитриевски. Затоа што Максим Димитриевски е единствениот кој во моментов прави пробив во гласачите на СДСМ и тоа огромен пробив и не само што прави пробив. Целата, луѓето што јас ги познавав како активисти на СДСМ во Кавадарци, денес се сите до еден членови во Знам. Луѓето кои ги познавав во Скопје, во Центар, со кој сум се дружил, со кој се уште се дружам, па и во Карпош, најголем дел од нив, што е, кој збор најубаво Максим го опишува? Он е СДСМ вистинска во моментот. Како да ви објаснам? Значи, не сега, да бидам искрен. И затоа ги боли пробивот кој он ги прави. И огромен дел од тие традиционални гласови, окорели без навреда на зборов, комуњари, не сакам да ги навредам свој збор. Тие луѓе во најголем дел денес ке гласаат за Максим Димитриевски затоа што тоа е наравот кој нив ги опишува. Не смееш, убаво Викевица, не смееш да го подцениш клиентелизмот. Мислам дека тука има еден сериозен корпус на гласови кој ќе си гласа за СДСМ. Не можеме ние да го негираме. Со надеж дека утре добро би се позиционирале со новото раководство партиско на СДСМ, но тоа што го зборуваш исто така гледаме дека ќе синоќа бев на трибина една во Кавадарци и после трибината пиеше кафе со луѓето, ова што го зборуваш ти ми го потврдија дека е сериозна структура на СДСМ. Овај момент е во знамка Максим Димитриевски и кога ги праша фона добро зошто што се случува, што толку може Максим да им понуди на тие луѓе, одговорот беше дека они во Максим ја препознаваат вистинската социјал-демократија. Ваму не ја препознаваат во ова раководство на СДСМ. СДСМ вистинска во моментот. И затоа он толку и лесно ги собра подписите и толку гледаме дека
дека има лесно постави структура на терен. Пазете, да не се лажеме. Подписи за кандидат собира партиска структура на терен. Видовме ние со Ванковска пред 5 години дека не можеше да ги собере подписи, то ти отиде сама да собира подписи. Структура на терен, работа на терен добива избори. Тоа не може, не добива медиуми. Да, имаат социјалните медиуми влијание, имаат се. Но не можеш ти со преку социјални медиуми да очекуваш дека ќе освоиш некаков си изборен резултат 10-12 претендици кои што се занесуваат. Не мора сериозно да се излези на терен и сериозно да се сработи со луѓето на терен. Оти, во овој момент борбата на опозицијата не е против СДСМ. Не, известно е дека ќе катастрофално ќе ги изгубат изборите. Ако е така, мислам дека тоа е грешна стратегија. Борбата на опозицијата стратегија е со апатијата на македонскиот народ. СДСМ е уште жив и здрав. Има стратег друг, кажеш, мислиш ти? Против СДСМ, треба да е, како не бе, кој е на власт? Јас сум независен новинар, јас... Кој е на власт? Апатијата, ова е предизвик на опозицијата. Предизвик на опозицијата ќе биде... Ирин, уште малце избори, апатијата на народа. Агитирање за против да престанеме, значи, ние како медиум сме должни, значи, да се бориме за демократија. Како ти со левица, што си неутрален. Добре. Па јас сум неутрален, ја дали некогаш сум повикал, дали некогаш јас сум повикал да се гласа против левица? Добро, ајде. Или да не се гласа добро, за левица? Добро. Агитирање не. Овде кај мене у студио не е агитирање. Вемо. Ова твоја во шо беше у првиот дел на мисијата? Не е тоа агитирање. Што тоа е демократско покажување на факт. Па не е агитирање да кажеш дека Тајна Јорданов 6000 денари дала плата. Тоа е јавен интерес. Добро, во ред. Значи, не е така сега. Сега тоа што ти имаш одреда, треба да седнеме после оваа мисија сериозно да разговараме со тебе. Ајде. Значи, агитирање никога. Ајде, ајде. Ја не агитирам некој да не гласа за левица. Понате, ја покажам како е левица. За стратегијата зборуваш. Тоа не е агитирање. Апатијата. Ами ја мислам дека тоа ќе биде клучен проблем на опозицијата. Како да се справи со апатијата пред се во македонскиот во македонските апатијата во однос на што? Неизлегување на избори, неизлегување на избори, неучество во политика, на друго веќе им е задостадено од тоа колку пати до сега биле лажни на разни избори. Знаете како вие ова власт дојде со паролата нема правда, нема мир ако ви текнува и што све направи околу таа приказна во кој што тука мора да ајде ти ги исклучиме, веќе не сакам да ги коментирам, небитни се. Кои? Омилените на Љупче. Омилените на Љупче. Не ми се омил. Јас само, така да, кога гледам фашизм, многу тешко, како доаѓа... Многу тешко ќе биде да се мобилизираат ласачите. Мислам дека тука опозицијата не смее да наседне на негативна кампања, зашто мислам дека во негативната кампања ќе потоне во апатијата. Мислам дека стратегијата треба да биде во промовирање на политики и луѓе преку кои што народот ќе види дека нешто во држава може поинаку да се направи. Ако успеат на тој начин да истераат кампањата до крај без да наседнуваат на негативната политика, кампања која што ќе ја тера власта, зошто ќе ја тера? Зошто нема што да понудат. 7 година се власт во државата, тоа се 7 буџети, 28 милиарди евра. Може да се сетите дека нешто е направено? Не. Во интерес на граѓаните зборувам. Ја многу често по дебати нивните проблемисти... Имавме тука една титикна, ако не гостуваше Жидовско, се видувавме да најдеме 5 проекти. Ама не, ја му викам 3. Не, ви викам 5. Дајте 3. Видете се, да бидаме, јас сега при тоа тоа да не е пукање, да не е мафијашки пресметки, да не е играње на чочек, на веќе од направени автопати. Скупниот квантум на БДП кој го има држава, ние гледаме во време на СДСМ, благодарение на инфлацијата пред се, едно зголемување на вкупното БДП. Чи? Минимално. Но, тоа е, ако има инфлација 50%, тоа е 2,5%. Ајде, чекай, ајде друг момент да видиме. Ајде. Ако сакаш да збориш со податоци. Да се закачам. Ајде, ако сакаш да се закачаш. А намерно ги видов таа документ, и чекай да го закачам за БДП. Значи, еве, например, да направиме една споредба помеѓу увозот и извозот. Во 2017 година 5,5 милиарди бил извозот, 6,9 милиарди бил увозот. Знаеш ли денеска колку е? 2022 година, за 2023 не се излезени податоци, тоа што е подрастична состојбата. Денеска
Увозот ни е 12,3 милиарди, извозот ни е 9,6 милиарди. А тогаш колко не е бил? Па, около милиарда имало дефицит помеѓу. Ама не, не. 2017-та 5,5 со 6,9. Е, сега 5,5 е извозот, така? Извозот. 6,9 е. Значи дуплиран извозот. Дуплиран е увозот. А извозот? А види. От 5 на 9 отишъл. Гледаме солонност. Тоа е инфлација, да. Гледаме солонност. Тоа сакам да кажам. Значи, ова зависи... Та бројка сама по себе е... Вау, ке рече шо се десило, но затоа шо има огромна инфлација, не само овде на светско ниво. Не, чашата што се извезувала, ако сега кошта 100, тогаш ке... Олека, друг е моментот. Соодносот е нарушен помеѓу извозот и увозот. Дефицит. Тоа значи дека Македонија сериозно станува увозно зависна држава. И сега тука, само на еден сегмент ќе направиме компарација со земјоделското производство. Пустоше во земјоделското производство. Моментално анализирам некои податоци, многу скоро ќе те замарам да ми објавиш некоја колумна, да видат луѓето што се случувало со производство на млеко, со производство на јајца, со производство на житни култури. За 50% имаме во некои ставки намалување на производство. Затоа ваквите бројки не се соодветствуваат со увоз-извоз. Ние полегнено сигурно, благодарение на лошите политики на СДСМ, стануваме увозно зависна држава. Не само што извезуваме. Квалитетни луѓе кои што се селат од Македонија благодарение на лошата политика на владата. Зборуваме за БДП. Они, ајде, која е клучната политика или кој е клучниот момент кој што они го зборуваат? Ја покачивме минималната плата. Ама тоа е политичка одлука. Дилни минималната плата не ја покачија благодарение на, ајде да кажеме, добрите политики на власта. Они минималната плата ја покачија со законски измени. Па, ако е реален растот на минималната плата, тогаш реално треба да расте и просечната плата, што ние тоа не го гледаме. Имаме диспропорција помеѓу соодносот минимална просечна плата. Така да, сето тоа се тие погрешни политики кои што они ги водеа. Не можеш ти да кажеш дека добра е политиката, кога 60% од вработените ти се на минимална плата. Во 2016-та 14,6 биле на минимална плата. Тоа говори дека... Ама сега минималната плата е зголемена. Вториот момент. За да има вакво зголемување на минимална плата, кој што они со закон го прават, не го прават ради тоа што има добри политики, економски. Треба да има во серија од 5 години над 5% раст БДП. Не имаме 2 запирка нешто, па 1 запирка нешто, 2020 година дури тие бројки се негативни поприказната. Така да тоа се производ на лоши политики. Не можеш ти да земеш од еден мозаик да кажеш, ева камче ми се свиѓа, убавам, целиот мозаик е катастрофа во позадина. Ако он имаше реално покачување на минималната и на просечната плата, зашто на колегите во основно и во средно образование не им ги зголемија платите согласно коефициентите, не сакаат да подпишат колективен договор, оти знаат дека приказната за минимална плата им е вештачка, со политички, дали луѓето треба да земаат повисоки плати, да треба да земаат повисоки плати, но владата треба да створи клима за развој на економија, нешто што него, гледа, може да изврат клима за развој на криминал и на корупција 7 години. Да имаше сериозна развој на економија. Природно ќе беше ова покачување на минималната плата, да луѓето треба да земаат повисока плата. Ама они да го прават на вештачки начин. И тоа беше во голема мера катализатор на инфлацијата, и затоа, например, на ниво на Европско на инфлацијата беше 8%, кај нас во еден момент пикот беше 22%, па се стабилизира на 14,6% во 2022 година. Пикот, дай бе врвот, кажи се, пикот, ова го земавме од Филипче, се домаќини без влезе. Не, тоа сте го Филипче, тоа е друг. Врв се вика на македонски. Добро, врв се вика на македонски. Или, да, го достигна врвот во даден момент. Затоа они се наоѓаат во вакви состојба, во кои што се наоѓаат. Викат, ќе инвестираме во стабилен енергетски зона, последното со мили, како се каже таа фирмата. Колку им е лажна приказната. Колку им е лажна приказната. 7 години. Знаете, тие 290 милиони
евра, колко си во буџетите ќе ги потроши? Околу 1%. Че они во 7 години 1% од стратешки инвестиции, капитални инвестиции не издвоја да изградат една наша термоцентрала или газна централа. Но еве имаме, што би рекли на Запад, breaking news. Ковачевски вели дека ќе се зголеми сумата за поврат преку мој ДДВ, ќе изнесува 3000 денари. Ќе е до 2, макс. Да, тоа е голема. Да. Три члена како беше, семейство. Како беше ова на овој, како се викаше, покачување на минималната, минимална. Да. Види, трибона, сега ја ќе фатам да скенирам. Трибона, ја, трибона, жена ми, тоа се 6 бона, не се мали пари. Не се на месец, него се на 3 месеци. На 3 месеци? Квартално некако ги... Значи, месеци ги скачаат под... Ја и жена ми, ако скенираме, по 2 денара месец. Любче, колку пари треба да потрошиш, за да добиеш 3000 денари повратна... Добро, ај, вака, може ли да те врати мене назад? Добро, ти ги трошиш, ама дали ове 60% што се на минимална плата може да потрошат... Опелите се правили поврат, тоа знае. Скупо е чаши. Ај да се вратиме на... Да се вратиме на... На моветов... Значи, даде некои проценки за првите два кандидати. Како стојат останатите според твоите проценки? На анкета? Они стоят около 2-3 до 4%. Зборувам за македонскиот блок, зашто во... Не, во, зашто рече во абсолютни гласови почна да пресметуваш. Па не, то некоја проценка да правят ме, ама првата изборна единица е само. Така да, јас направив компарација помеѓу тоа што ни се случувало 2016-та, mm-hmm. што ни се случувало 2019-та на пресветелските избори и какви се сега моментално бројките, првата изборна единица е интересна од тој аспект да се анализира заради тоа што тоа беше катализаторот на изборната победа на Стево Пенаровски. Mm-hmm. Сега бројките тука му се катастрофа. Да, како е кај Османи и Таравари? Тука треба да видиме што ќе се случува со шестата изборна единица. Нема се уште податоци од анкетата за шестата изборна. Mm-hmm. Единица тука се некаде со процентот во првата изборна единица, зашто во шестата изборна единица е најголем корпус на албански гласови. Кога излези проценките за шестата изборна единица, тогаш веќе можеме да направиме некоја по-пиплива... Сакаш да кажеш со новите коалиции? Со новите коалиции, со сите... Затоа што методолошки не е исправно само да ги додадеме. Не. Сосема погрешно. Погрешно е вие ако сега собираме проценти. Не можеме да собираме проценти. Треба да видиме нова анкета и да видиме со нови коалиции што реално се случува. Или која е новата состојба после направените коалиции, за да можеме некако опипливо да видиме или да пробаме да процениме што би се случило на денот на избори. Ја мислам дека нема потреба од некои детални проценки, затоа што во политиката, знаеш, ти што мене да речеме кој ќе биде председател, кој ќе прави влада, не ми менја во живот. На држава ви менува многу, затоа што незината идина не зависи. На тие кои се дел од политичките партии, ни ви менја сега функции, живот по-добар, по-лош и така натаму. Мене не ми менува. И аз уживам да бидам, како да кажам, немиот посматрач. Немиот, гласниот посматрач на цела оваа ситуација. Само што сакав да реагирам за немиот. Ако Ванковска ја цензурирала на сите телевизии се појави, така и ја нем. Чим она е цензурирала? Немиот наблюдуваш. Вига, наблюдуваш. Секоја сабање појави за артива емисија. Самел, како ли кизне која ќе биде гласно? Ова е немиот. Ова е немиот. Очекувам дека со мегафон ки се... Ова е немиот. Ванковска била цензурирана, не се тргна од телевизии. Така и ја. Со моја немос. Но, што сакам да кажам? Волкот секогаш ќе си ја покаже кожата. Дали денес, дали утре. Македонскиот народ во 2016, 15, 17 утна многу затоа што се полажа по одредени лажни пророци. Утна. И сега го живее твоето гласање. Во 2020 година на изборите СДСМ победи. Сега народот си го живее тоа. Ајде ќе видиме кој ќе победи, кој ќе заслужи, кој дали ќе прави влада, дали ќе оценуваат од дуи. Пак е силата во раците на народот. Но истиот тој народ, утре, кога, ако сега подржува лажни пророци, утре, има право да се жали, да се разбереме.
Суштината е, убавината на демократията е най-лошиот систем, но системот кој најубаво функционира. Секогаш ќе ги извади работите на виделина. Нема ставање под тепих во демократијата, секогаш ќе им ги видиме лицата. Така што мене не ми е важно кој ќе победи. Ама на тие што им е важно, ја можам утре да се спакувам и да се отидам тука утре, буквално. Одлучувам да не го направам тоа, затоа што ја сакам оваа земја. И сакам да живеам овде, и сакам да работам овде, овде сум пораснал, овде ми е фамилијата, овде ми е пријатели. Но суштината е дека тоа, овој ќе победи, овој ќе победи. Ајде да видиме, кој да победи, ќе видиме кој ќе победи, кој ќе направи влада. Ама утре, ја ќе ви се смеам, затоа што вие сте подржувале глупости. Аби се не можеш да кажеш дека се... Што са глупостите според тебе? Па глупост е во момент кога се знае дека битката е помеѓу СДСМ и ВМРО ДПМН. Ја не ви повикувам да гласате за било кого, за кој сакате гласа. Но глупост е твојот глас да го даеш за партија која нема шанси да дое на глас. Чекаш, што беше на своја агитирањето? Не агитирање, рекам дека е глупост. Вие слободно направите глупост во живота. Ега мене знаеш колку глупости ми се исплатили во живота. Така рече агитирање. Затоа избори, народот не избори. Да посетам агитирање. Како беше она позната Максима. Народот да е за право. Кога греши, ако се сеќа. За другар прашам. Јас, види, Боцишки, ова не е агитирање. Да, да. Да кажеш дека е глупост нешто. Тука си абсолютно во право дека ќе биде доста интересно да се наблюдува што ќе се случува после изборите. Ве знаеш колку глупости што направил во мојот живот? Зошто? Секакви глупости. И ти еден ден ќе сватиш, кој ќе се погледнеш во огледало, ќе сватиш дека си направил глупост што си бил нежен кон левица во твојот живот. Ама ќе тоа стам самиот да го посетиш. Добро, денеска си ми нешто расположен, мора ти кажа. Проект левица. Проект. Кој што ме бидем искрени, мене и ова со знам што се случува, ми наличува на проект. И ја ги не се смеам тога. После изборите не се случува. Колку са бајле се расправаше со мене, ми ги бранеше таму у студио. Ама, ти викам, ја ти остана. Ај полека кога тоа. Јас единствено, не, полека. Не го разбирам, ово е набојот. А инаку, не ги бранам ниту, кај гласам за ниту. Ја кажав. Давала си 1 денари на плата на вработени, мене ме плюка таму со фамилија ме врега. Се термините се. Она смета дека ти си одвратен, тоа го напишува. Ајде се, ај полека малко. Ајде се, добро, видам, чекай, застани малце. Тоа говори за незиното ниво на некултура. Жити се. Не можеш ти да се водиш од незиното ниво на некултура или неговото ниво на некултура. Па ако така зборуваш, ти спаја дека сите универзитетски професори се дно кој што е дно Апасиев со неговиот вулгарен речник. Па, кој ќе видам кај ни е ранкингот на универзитетите, да, баш и нешто. Ама не е така, ама не е така. Не, ранкингот на универзитетите зависи од многу работи. Проблем е што како го пушиле. Не можеш ти држава која што делува 0,3% од БДП да очекуваш дека ќе има наука и ќе развива наука. Дали има закон, ти докторираше, така, на економски институт, еден од подобрите институти. Дали има закон дека ти треба да покажеш доказ за познавање на старански јазик за да идеш? За доцент, да. За да докторираш, за да се запишеш на докторски. Во овој момент, за да се јас кога се запишував на докторски студии, не беше тоа како услов. Со измените на законот 2013-14, се треба да се вратам, да ги памтам ти датуми, да, точно тоа се наметна како услов за да можеш да запишеш докторски студии. Димитар Апасиев во животот не поседува никаков доказ за познавање на англиски јазик. Никаков. Ни еден доказ не поседува. Он е редовен професор во момент. И такви као него знаеш што колку има. Не може. Дека природно се наметнува прашањето дека дали треба да се прави ветинг на универзитетите, да треба. Но не вети го ветингот. 2018 година тоа што го направи СДСМ со измената во законот за високо образование беше урнисување на концептот на високо дополнително урнисување. Като они овозможија тројца во кафана да се собират, да го прогласат тоа за научна конференција, да напишат што муабет правили, тоа да се тврди дека е научен труд. То, мислам, буквално тоа моменталниот закон за високо образование го овозможува. Не можеш ти во таква констелација да очекуваш развој на наука и да очекуваш дека нешто вау ние ќе постигнеме. Науката е сериозен сегмент од едно општество. За ти да зборува за наука, треба државата сериозно да издвојува средства
од својот буџет за развој на, на наука. И сериозно да возможеш поврзување на науката со, со, со бизнисот. Ние во оваа држава го, го немаме сите тоа. 0,3% од БДП се оделува за наука, за некои си фамозни 65 проекти на годишно ниво кој што ги финансира владата, 63 мислам дека се во новиот буџет, а ние ништо не гледаме кои се тие, каде се тие проекти и кој е бенефитот од тие проекти. Гарант некој фолирант во некој кабинет ги, ги зема парите и пишува дека прави, прави проекти. Гарант. Мислам дека тука негде треба да ја затвориме. Мивица, ако има уште некоја тема, слободно. Па, да, само јас една работа, ја користам една работа, оваа треба прилика идица... да подсетам уште еднаш само... кој е на власт. Да. И кој е председател. Не знам се, ако киќе до левица да. Директор таму стоја. Не, полека. Да, други се... моментот само кој што сакам преди да затвориме емисијава да го, да го потенцирам. Ќе биде особено интересно, особено интересно а, да се да се прати што ќе се случува после избори. Зошто? Зашто како резултатот на, на Максим ќе влијае врз внатрешните збеднувања во СДСМ, оди таму гледаме една структура која што порано била на високи позиции да, во СДСМ. Да, може и се да го преземат СДСМ. Треба тоа да видиме како ќе се случува, зашто веќе е известно дека дека левица не може да направи некаква си посериозна штета на ВМРО ДПМН, така да они немаат ни, ни тенденција да се кажуваат дека се десничари за да направат проблем во ВМРО ДПМН. Али интересно ќе биде да, да видиме како резултатот изборен на Максим ќе влие во збедувањето. Или они само... се они се спојат помеѓу радикалното лево и радикалното десно. Они се фашисти. Ова последно не, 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 они се вработени од партијата, пази партиски документ, дека на сите вработени од партијата, они што ќе ги вработели им бараат 25%, 20% од платата у партија да остават. Значи, они признаваат дека имаат партиски вработувања со внатрешен правилник. И на сите оние што се на функција 25% од парите у партија да ги оставаат. Тоа знаеш како тоа ова е прво против закон за политички партии да ги тераш луѓето 20% од платите. Ова е доказ, ова е само ова како доказ правилник со печат подпишано да пасиев. Само ради ова може да ги забранат како политичка партија, но власта не ги забранува. Да направи исто како печат од кој му го дадоа иако беше нели на друго место, они цело време оне како печурка е гледан од СДСМ. Ајде, значи ова е помош за СДСМ што го зборуваш се. Како? Затоа што обратно од реалноста. Како е ова е реторика која што одговара на СДСМ? Дали има таков правил? Го видете тој правил? Не сум го видел. Е па се што зборуваш? Меѓутоа не ова што го зборуваш, ова е помош за СДСМ. Ова е помош за СДСМ. И никој не го негираше тој. Не, Ивица, мислам дека никој не може да му помогне на СДСМ во овој момент. Може. Може СДСМ може да ловиме матно. Разлика од другите партии. Не може, не, не може ништо. И се надава на лов моматно и муабетите кои што излагаат од нив се дека ќе има лов моматно после изборите. Да се разбереме. А да. Тоа најмалци треба на Македонија. Тоа во овој така момент, да. На Македонија и треба опозиција што стабилен глупост прави левица со тоа што го напаѓа ВМРО ДПМН, уште поголема глупост со тоа што напаѓа Гордана Свиленовска, но најголема глупост би било сега опозицијата се фаќа за гуша, наместо се фокусира кон детронизација на власта на СДСМ и на ДУИ и детронизација на Стево Пендаровски. Ете тоа е мојот став. Во овој момент, ја не агитирам. Секој може да сака опозицијата и ја агитирам. Агитираш. За да може да се запраци тоа. Ја немам никаков проблем со да сум и да остане на власт, а се ако народот ги поддржува, тоа е тоа си. Не, ако народот ги поддржува, тоа е, но јас имам проблем, еве си кажам отворено. Со се да сум да остане на власт, имаш тогаш проблем со демократски капацитети. Не. Јас сум за тоа народот кој ќе одлучи, тој да си биде на власт. Не демократски, дојде на власт, демократски ќе се земе. Ама сега ти ова се куси па со концептот на демократија. Кој е? Кој е што го зборуваш? Кој е? Кој е што? Со недемократски начин не стигнаа на власт и не може сега со недемократски методи владеат 7 години. Да. Устав сменија со недемократски методи надворот сите меѓународни норми. Празникот на демократијата. И сега ти ми викаш да ми зборуваш демократија од сега само. Нема демократија таму. Наскоро. Тоа се избори. Прво председателски прв круг, а потоа втор круг председателски заедно со парламентари. Во демократски услови секој има право да ја понуди својата платформа, секоја политичка партија ќе си ги лови, нели, своите гласови. Јас ќе се бори, сега тоа лови е малце тежок, да, тежок збор, ќе се бори за своите гласови, да. Секој да има еднакво право, немојте да бидете исклучиви, утре се може да се случи во оваа држава, она што не смееме да дозволиме, што е наша мисија,
е демократијата да биде загрозена од тоталитарни сили. Од луѓе кои черечат други луѓе јавно, од луѓе кои навредуваат, од луѓе кои шиканираат. Мално ми е што е така. Оваа моја порака му ретко е разбирана во моето студио. Многу ред. Многу поише му се палат на стилот на овој малечок Наполеон и ситен, од што разбираат што е тоа демократија. Ако не разбираат што е тоа демократија, тоа е нивен не проблем. Но јас не можам... Има име и презиме во Македонија, се викаше Зоран Заев. Точка. Тоа е твоја лична перцепција. Точка. Зоран Заев. Име и презиме. Има лична и второ име и презиме. Што не смееме да го заборавиме. Што не смееме да го заборавиме. И много е лесно вакво од позиција на тоа Заев да го нема у политика, се ние Заев да го пиваме. И кој беше во политика тоа го зборував? И па добро, ама се е најлесно на Заев уде. Не, и кој беше во политика тоа го зборував, така што не е да се види. Сега, ако Ивица настапува во твој стил, треба да каже дека ти го браниш Заев, да. Дека Заев ти е идол. Как, да. Не го брани Заев. А тоа нема да го речем, затоа што нема врска со реалност. Ама не ми е тоа стилот. Значи, да. Кога зборам нешто, мислам, не поезија не е за емисија политичка. Поезија на друго место рецитира. Овде, од моја страна, беат кажени само така, политички стави. Поезија се рецитира онаму кај што е место. За ја не можам да дозволам, се зборува онаму кај што се зборува. Еден тоталитарен сатрап, мене да ме шиканира заедно со цела моја фамилија, тоа е Димитар Апасиев. Не сме, ако ти не се согласуваш со него, тогаш треба да размислиме што ќе правиме понатаму. Е, па сега ти кажувам јавно. Ја тоа не можам да го пристапам. Па мене, па ме шиканираме толку мина, баш ми е гајне. Е, па сега, нека ме шиканира. Ти што? Мене, ја не сум така. Кога сум влегал во јавност, кога сум влегал во јавност и кога зборам за јавен однос, ја не сум таков. И на моето, нема да дозволам тоа да ми се случува. На моето, нема да дозволам тоа да ми се случува. Окей. Ја завршуваме емисијата.